Новоизбраниот генерален секретар на Државната изборна комисија Добре Јанчев е прилично непознат за македонската јавност во однос на професионалната кариера или какво било по сериозни достигнувања. Порталот Курир објавува фотографија на која може да се види дека генералниот секретар на ДИК заедно со неговата сопруга е дел од протестот на СДСМ кој се одражуваше пред владата во мај минатата година. Двајцата според фотографиите објавени на порталот биле меѓу камперите кои пред владата ги исполнуваа инструкциите на Зоран Заев. Дури и во партиската структура на СДСМ се додава во текстот објавен на Курир, новоизбраниот генерален секретар е во сенка на неговата сопруга, која е координатор на советничката група во Општина Аеродром, а фигурира и како координатор на форумот на жени на СДСМ за првата изборна единица. Таа во своите јавни настапи упатувала и жестоки навреди до владајачката партија. Не постои сила, закана или уцена која може да не натера да мислиме како ВМРО ДПМНЕ, само заради тоа што во моментот се на власт. Љубица Јанчева на сите митинзи досега била придружувана од нејзиниот сопруг. На неговиот профил на Фейсбук пак јасно може да се види дека негови пријатели се и голем број функционери на СДСМ, меѓу кои техничката министерка Фросина Ремински. Според порталот, ваквото однесување на генералниот секретар Јанчев е недозволиво за актуелната состојба и новиот состав на ДИК, кој треба да овозможи услови за одражување на фер и демократски избори.